Добро дојдовте на Университет Гоце Делчев. Јас го верувам дека направивте вистинската одлука и дека го избравте вистинскиот факултет и вистинскиот универзитет. Драги наши студенти, драга наша младина, навистина ми е задоволство и чест што еве денес можам да ви посакам едно топло добре дојде. Студенти, најпрво да ви посакам искрено добре дојде во кампус 2.